Викендов Скопје пулсира во духот на модата и тоа благодарение на 19-тото издание на модната недела, каде што ќе се представат 29 интернационални и многу домашни дизајнери кои што преку своите ревии и шоа ќе ни покажат што ќе се носи во предстојниот период. Бекстејдж, како и секогаш во Чекор до сите настани, е дел од оваа програма. Затоа, погледнете што фати нашата камера на денот на отварањето. Кажи ми, што мислиш за македонската мода? Па, мислам дека македонската мода во секој случај оди по некоја нагорна линија, особено имајќи во предвид дека вакви ивенти се случуваат во Македонија, е за поздравување. Чатоци за организацијата на овогодинешниот Fashion Weekend. Па ќе видиме, сега тек почнуваме. Добро, јас од година на година, односно од секој нареден Fashion Weekend, мислам дека сме скалило погоре, се надевам дека и ќе биде така. И ме радува тоа што има вакви модни случувања и дај Боже да има се почесто. Не само овој како моден настан да се случува. Али можеби знаеме што ќе биде тренди оваа сезона? Јас не сум баш компетентен да ти одговорам на ова прашање. На првото ќе ти одговорам. Предизвик ми е овој нов простор и секоја чест на организаторите што ете им тикнало овој простор кој е тотално заборавен, а се наоѓа во самиот центар на градот, да го оплеменат за ваква врста на ивент.